Не постои поважна работа од здравствениот аспект на кризата. Не се гледа дека ќе даде дополнителни ефекти, веројатно па не се предлага полициски час, локдаун или слично, затоа што јасно сега се знае многу повеќе отколку во февруари и март, кога почна самата криза, кои ефекти се дават, како се пренесува вирусот и сето тоа што претставува. Но сакам да знаете дека прво економската состојба е стабилна, го завршивме октомври месец со 2,5% поголеми приходи од октомври 2019 година, што само по себе покажува дека економските оператори и субјекти во државата функционираат. Системот функционира, ние немаме никакви стравови дека нешто ќе предизвика економски последици или слично, така да, ако се види од страна на стручните здравствени експерти дека треба да има полициски часови, дека треба да се воведуваат дополнителни локдаун, затварања или слично, владата веднаш ќе постапи по таквите одлуки, но важно е да знаат јавноста и вие, медиумите, дека апсолутно владата нема никакви калкулации, ниту планови, ниту некои претпоставки што би правело тоа на економијата ако се случат такви одлуки. Прво, тоа е неважно, важно е здравјето, секако дека е важно, ама не е ни блиску важно колку што е важно здравјето. И второ, сепак знаете дека и за време на полициски час работат фабриките, има протоколи, се функционира и слично, и би било и дејството можеби и минорно.